претседателе. Почитуван колега Зендели, вашиот одговор беше навистина исцрпен и констатиравте, како и сите ние, дека не е добро во државата, особено во економијата, и тоа е апсолвирана тема и од нас и од страна на граѓаните. Оваа коалиција СДСМ ДУИ, за жал, дојде со една максима „Живот за сите“. И ако се сеќавате, не знам, 500 евра просечна плата, не знам, толку илјади денари за докторите, за сите. И сигурно знаете за таквите ветувања, но што е решението на овој проблем? Значи, проблемот е оваа влада, некадарноста, неспособноста на оваа влада да се справи со овие проблеми. Сега тие викаат имаат оправдувања, војната и така натаму и така натаму. Не знам дали се сеќавате, кога 2016 година тогашната влада се обидуваше да земе кредити од меѓународните финансиски институции, тогашната опозиција на јавен долг од некаде 46 до 49 проценти, освен што тука правеа пируети, еве, ние сме многу задолжена земја, ние сме грчко сценарио, надвор исто така шарени револуции, ти реков ми рече. Знаете што правеа? Пишуваа писма до тие истите меѓународни монетарни институции, ја кодошеа, нели, владата, а сите знаеме дека капитални инвестиции не можеме да споредиме. Не, тука има нула, ваму уште со тоа се фалат они. Нема споредба. Друго ми е зборот. Значи, кога кодошеа во тие меѓународни институции, од тие причини, Кире Наумов, таа фела многу способните, од тие причини ги качуваа и каматите. Е, сега, на 65 проценти јавен долг, 900 милиони евра, милијарда евра ќе зимаат кредити од истите народни фондови, ама, знаете како, треба да имате државотворна матрица во себе, за да, кога грешат, им укажете дека тоа не е во ред, заради тоа што парите кои што ги земаат не се за капитални инвестиции, туку се за буџетски трошоци. Знаете колку министерства плата немаат земено? Тоа никој не го спомнува. Зошто немаат плата земено? Нема пари во буџетот. Зошто нема пари во буџетот? Го испокрадоа. Многу е едноставно. Многу е јасно. Еве, вчера само испадна еден од скандалите за тој фондот за иновации. Не знам дали видовте, оној што беше на врвот. Фадил Зендели, контрареплика. Контрареплика, Фадил Зендели. Тој токму погодена реплика и против реплика. Избори се решение. Благодарам, Благица. Благодарам.